Најпрво би сакал да изразам голема благодарност до сите граѓани на Куманово, сите кумановки и кумановци, што излегоа на вчерашното гласање. Посебно сакам да им искажам благодарност на граѓаните кои гласаа за СДСМ и коалицијата. Овдека сакаме да потврдиме дека СДСМ и коалицијата уште еднаш докажа дека е победник на изборите во Куманово. Видовме дека некој манипулира со граѓаните, имаше некоја грандиозна прослава на площадот, ама таа прослава им се удри од глава од Сабајлево, кога стигнаа последните резултати од Државната изборна комисија, и се виде дека разликата помеѓу мене и Максим Димитриевски е 20 гласа. СДСМ има коалициски капацитет со тоа што во централно ниво сме во коалиција со ЛДП и ДОМ, и гласовите од таму се надеваме и веќе имаме разговарано дека ќе дојдат на наше конто. Исто така имаме коалициски капацитет со ДУИ, со БЕСА, со ДПА, и сме сигурни победници во вториот круг. Овдека сакам да ги поканам сите граѓани на Куманово да не потпаѓаат на манипулации. Ние ги повикуваме сите политички партии, јас лично ги повикувам, сите политички партии и сите граѓани да се вклучат во кампањата на СДСМ и коалицијата, затоа што оваа кампања не е за Оливер Илиевски, не е за Атина Мургашанска, оваа кампања и овие избори се за Куманово. Во наредните 12 дена, колку ќе трае оваа кампања, ќе ги разоткриеме сите манипулации и граѓаните треба да знаат. Затоа што ние водевме позитивна кампања, се со цел да ја презентираме нашата програма, а од другата страна се водеше негативна кампања спрема нас и спрема целата коалиција. Остануваме и понатаму водечка сила во Советот на Општина Куманово и понатаму сме тука отворени секогаш за граѓаните да ги имплементираме најдобрите политики, да ги решаваме сите комунални и други инфраструктурни проблеми на нашите граѓани, да нудиме најдобра иднина за нашите граѓани и за нашите деца. Како што ја дадовте огромната подршка за нас, победничката коалиција во Советот на Општина Куманово за најдоброто за нашата општина, во оваа прилика ве повикувам да не подлегнете на манипулациите, на уцените, и во исто таков огромен број во вториот круг да ја дадеме подршката за единствениот социјалдемократски кандидат Оливер Илиевски, кој ќе биде имплементатор на политиките која е мнозинството на Социјалдемократскиот сојуз и коалиционите партнери ќе ги носи во Советот на Општина Куманово. Според нашите пресметки, во моментов имаме освоено 10 советнички места, меѓутоа го чекаме официјалниот извештај на Државната изборна комисија.